со овој протокол сакаме да донесеме правила на работа со цел да не се повтори случајот од прошлава недела, да се заштити приватноста на пациентите и, што е најбитно за нас, да се заштити угледот на болницава и на самите лекари. Како вие ја коментирате состојбата со анестезиологот? На 7 години да му биде забранета работата. Кој е вашиот коментар? Бев јас на тој состанок. Значи, бев присутен на состанокот. Јас се согласувам, нормално се согласувам. Значи, тоа мерка која ќе преземе Комисијата за етика при Лекарската комора.